Четворицата бранители од Берово кои ги дадоа своите животи за Македонија во воениот конфликт од 2001 година добија спомен обележје по барање на роднините на беровските херои, а по иницијатива на општина Берово и градоначалникот Наџински, денес во пресрет на големиот национален празник Илинден, пред спортската сала која го носи името Македонски бранители, беше откриена спомен плочата со имињата на четворицата бранители. Почувствував дека имаше празнина во тоа што името на нашата спортска сала беше Македонски бранители, а нивните имиња ги немаше. Затоа оценив дека нивните имиња треба да бидат длабоко врежани на објектот кој секогаш ќе ги носи нивните имиња. Мислам дека тоа не може да ја пополни празнината што ја имаат нивните најблиски, нивните родители, но сепак тоа се наши сограѓани кои го дадоа најскапото, најценетото за Македонија и заслужуваат, зашто тие се наш репрезент за храброста што ја имаме ние малешевци. Емотивно и со многу солзи, роднините го следеа откривањето на плочата, на која врежани ќе останат имињата на Мирчовски Љупчо, Бубевски Зоран, Двојаковски Димитар и Пехчевски Никола. После 15 години се постави спомен плочата да им има имињата. Оти македонски бранители се сите, а секаде има споменици, тука немаше. Ние сме благодарни за тоа. Доволно е. Мајка сум. Болката секој ден се поголема, поголема, ама нешто со тоа белка ќе се посмириме да ги има нивните имиња, да се сеќаваат граѓаните на Берово за нив. Оти не е лесно животот да си го дадеш на 25 години за таа држава. Многу благодарност до градоначалникот, многу благодарност до народот македонски. Тоа е, нашите браќа загинаа за земја Македонија. Нема што повеќе да се каже, болката е поголема и се почесто иде. Цвеќиња пред нивната спомен плоча положија делегација од општина Берово, Советот на општина Берово, претставници од Здружението на резервни воени официри и претставници од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ.